Автобусите се единствената форма на масовен јавен превоз во Скопје. Најголем дел од возилата се на јавното сообраќајно предпријатие Скопје, фирма основана од градот Скопје. Колку се важни за Скопјани? Според нивната интернет страница, годишно превезуваат и до 50 милиони патници кои ги преземаат од околу 1000 градски и приградски постојки. Нивните автобуси минуваат по околу 15 милиони километри годишно. Скопски рекорд е место каде има најголема фреквенција на автобуси во главниот град, а со тоа и најголема фреквенција на патници. Дали се задоволни од единствениот групен јавен превоз кој има на располагање? Ретко кој скопјанец, барем еднаш, не влегол во автобус на ЈСП. Без разлика дали се работи за подолга или пократка рута, искуството на патникот треба да е пријатно. Автобусот треба да дојде на време. Ако го има температури кои достигнуваат и до 40 степени, треба да работат и клима уредите. Дали се чувствувате безбедно кога се возите во јавниот превоз? Па некогаш да, некогаш не. А зошто не? Мислам има случајно незгода во автобус, па затоа. А дали има клими вака во автобусиве? Нема. Не? Нема. Многу ретко. Стално нешто се расипува, стално нешто те точакот нешто не му е во ред, значи не сум задоволна, да? Не сум, не. А клими во овие топли денови има? Нема, ретко, петка има клима. Таблите на автобусите што се забројат, дали работат или имате приметено и некој? Не работат, има и лифчиња ставено, дури и со нејасно напишани бројки. А се чувствувате безбедно кога се возите во јавниот превоз во автобусите? Па да, сега да, нема гужва толку, нема ученици. Сега, за сега добро е, но би можело и полошо да биде. Собирајќи мислење од граѓаните за автобусите, и сами забележавме дека дел од нив имаат очиглени технички недостатоци. Како например, не им работат трепкачите или друга светлосна сигнализација. Затоа, излеговме две вечери на поеден час, токму на фреквентниот рекорд. Со претходно утврдена методологија, за секој автобус што помина, бележавме дали му работат трепкачите, светлата и таблата. Ова е резултатот. 21% од автобусите што поминаа нема никаков проблем со светлосните уреди. 33% имаа само еден недостаток, односно не им работеше светло, трепкач или табла. 46% имаа повеќе од еден недостаток. Например, еве еден автобус на кој не му работеа светлата и трепкачите, а веднаш зад него одеше автобус на кој му работеше само трепкачот и едното стоп светло. На друг, пак не му работеше информативната табла, па бројот на автобус беше запишан на хартија и поставен на прозорче на автобусот. Еден од најекстремните примери беше овој автобус. Уште пред да почнеме да го следиме, видовме дека нема предни светла. Кога тргнавме по него, стана очигледно дека не му работат и задните. А на првите семафори забележавме дека не му работат и стоп светлата. Како возило зад него, не знаевме кога запира. Уште едни семафори се приближивме до автобуска постојка. Таму вочивме дека конкретниот автобус нема ниту трепкачи, кога нагло сврте покрај десниот раб на коловозот. Државме пристојно растојание, па не се доведовме во опасност. Врз основа на тоа што го видовме на терен, го разгледавме Законот за безбедност во сообраќајот. Сите недостатоци што ги забележавме се казниви со одредена глоба. Па, прашавме во МВР, колку казни лани изрекле на возачи на автобуси и на ЈСП Скопје и зашто? Прашавме и колку автобуси однеле на технички преглед и дали скопјани имаат безбеден јавен превоз. Ова е интегралниот одговор кој го добивме од полицијата, кој се однесуваше на ЈСП. Од 1 април до 30 јуни биле упатени 15 автобуси од јавното сообраќајно предпријатие Скопје на вонреден технички преглед. По извршените контроли не биле утврдени неправилности. И додека од МВР не ни дадоа податоци, дали казниле автобус на ЈСП, поради очигледни недостатоци, како немање светлосна сигнализација, имаа бројки и апел за другите учесници во сообраќајот. Министерство за внатрешни работи во текот на годината има околу 250.000 санкции за сообраќајни прекршоци кои ги изрекува на оние кои управуваат со моторни возила. Се разбира, тука се вклучени и пешаците. Најголем број од санкциите се за возење со брзина поголема од дозволената, за возење под дејство на алкохол и така натаму. 360 степени се обрати до ЈСП Скопје, уште пред речиси две недели. Им ги предочивме нашите заклучоци од терен и поставивме повеќе прашања.
меѓу кои? Зошто на улиците има неисправни автобуси и на колку време ги сервисираат? Во мандатот на градоначалничката на град Скопје, Данела Арсовска, предпријатието се соочува со често менување на директори. Последната смена се случи кон крајот на јуни. Арсовска за нов директор на ЈСП Скопје го постави Драги Кушовски. Во екот на новата смена, ти одбиваат да одговорат на нашите прашања, писмено и во камера. И токму кога го привршувавме ова истражување за очигледните технички недостатоци на автобусите кои се на улица, се случи поголем инцидент со возило на ЈСП. Возач на автобус број 2, движејки се по булеварот Гоце Делчев, изгуби контрола и заврши на жардиниерите кај Универзитетската библиотека. Тројца патници се пожалиле на повреди. Тој ден, возачот не сакаше да зборува пред камера. Утредента, пресконференција пред ЈСП одржа Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија. Се возат дефектни возила, се возат возила без клими, а доколку возачот се повлече во гаражата заради клима, а таму го уценуваат и му велат напиши изјава. Ало, луѓе, не може така, не може, кој век сме? Синдикалните представници застанаа за тезата дека автобусот бил неисправен кога излегол од гаража, иако на хартија добил печат дека е исправен. И не само тоа, туку дека тоа веќе е пракса со сите возила. И тогаш, на пресуд на синдикатот, упадна што туку избраниот директор. Возилото технички преглед има редовно е сервисирано, немате официален извештај од МВР кој се причините за сообраќајката. Што е највака? Да. Ако се сервисно, зошто откажал воланот? Како покажува и на шоферот? Значи, имате ли официален извештај дека воланот е откажал? Тензијата порасна до толку што на сцена стави возачот на автобусот, кој беше присутен за целото време на настан. Но синдикалците намерно не го откриваа неговиот идентитет до тој момент. Директора, многу ми на мие, ја со мојата рака ќе напишам дефект, ќе пријавам дефект, утре ден го взимаме со истиот дефект, подпишано дека е возилото сервисирано и исправно за линија. А меѓутоа ништо не е пипнато. Ја со години ја дужам линијата двојка. Ја од Сарај до автокоманда и обратно ги знам најситните дупки. И таа линија ја возам, мене да ми се деси, ми побеле коса од волан и сега ја целиот се еждам колко онаде. Ми е жал за патниците, ама вакво нешто не може. Доста више. Доста више со партал возила да убиваме патници што не се виновни. Кога се подсмирија страстите, шанса да одговори на тврденијата на синдикатот и возачот доби директорот. Моето сознание за една недела додека сум тука, се дека во промет се пуштаат само исправни автобуси. Дали е тоа така или не, јас моја да проверам значи. Директорот и возачот на крај си подадоа рака. А Кушовски му кажа на Арифи дека неговата врата е секогаш отворена за вработените. Но, кому треба да му веруваат оние 50 милиони патници? И според интернет страницата на предпријатието ги превезува ЈСП.